После кратка пауза продолжуваме со снимањето на видеата од ниво B1. Ако сте нови на каналот, не заборавајте да кликнете subscribe и да не следите на Instagram за следење на снимањето на нови видеа. Во ова предавање ќе учиме за дирефлексив прономен или рефлексивни заменки. Ова предавање ќе биде лесно и ние спремање за следното предавање во кое ќе учиме за рефлексивни глаголи. А сега можеме да започнеме. Што треба да повторите за полесно да го научите ова предавање? Значи, прво може да повторите за германски лични заменки. Тоа е видео кое можете да го најдите во предавањата од ниво А1. Исто така, да повторите за трите падежи кои исто ги учевме во А1 ниво, и тоа предавањето е поделено на три делови во кои учиме во првиот дел номинатив, па акузатив и датив. Дирефлексив прономен се делат на неколку типови, и тоа рефлексив прономен им акузатив, и тоа рефлексивни заменки во акузатив, и рефлексив прономен им датив или рефлексивни заменки во датив. Во ова предавање или во ова видео ќе учиме за двата типови. Да започнеме со дирефлексив прономен или рефлексивни заменки. Какви типови на заменки или прономен постојат во германскиот јазик? Некои од нив веќе ги имаме учено во претходните видеа. Првиот тип е das Personal прономен или лични заменки. За овие заменки можете да го гледате видеото што го кажавме пред малку и можете да го најдите во предавањата од А1 ниво. Втор тип на заменки се das Possessiv прономен или присвоени заменки. Исто и за тој тип на заменки имаме снимено видео присвоени заменки или членови во германскиот јазик. Ова видео исто може да го најдете во А1 ниво. Третиот тип се das Reflexiv прономен или рефлексивни заменки, кои ќе ги учиме во ова видео. Das Interrogativ прономен или прашални заменки. За нив можете да го гледате видеото за формирање на реченици и прашања во германскиот јазик. Das Reciproke прономен или реципрочни заменки. Das Indefinit прономен или неопределени заменки. Исто за овие заменки имаме снимено три видеа во делови и можете да ги најдите во предавањата од А2 ниво. Das Demonstrativ прономен или показни заменки. И das Relativ прономен или односни заменки. За Relativ прономен имаме исто снимено две видеа во делови од ниво А2. Како што кажавме, за рефлексивни заменки учиме во ова видео. Продолжуваме понатаму. Што се тоа рефлексивни заменки? Тоа се тип на заменки кои секогаш се користат заедно со рефлексив вербен или рефлексивни глаголи. За овие глаголи ќе учиме во следното предавање. Рефлексивните заменки се однесуваат на субјектот во реченицата. Да видиме пример. Их ваше мих. Јас се мијам. Во оваа реченица
Zihvašen е рефлексивниот глагол, рефлексивната заменка е мих, а субјектот е их. Значи, заменката го опишува субјектот. Односно, заменката рефлексивна и субјектот се истата личност. Штефан ерхолд сих. Стефан се одмара. Во оваа реченица, зих е рефлексивна заменка. Вие трефен унс, ние се среќаваме. Какви типови на рефлексивни заменки постојат во германскиот јазик? Пред малку кажавме дека постојат рефлексивни заменки за падежот акузатив и падежот датив. Да видиме по еден пример. Их ваше мих или јас се мијам. Заменката мих е рефлексивна заменка во акузатив. Слична реченица, но во датив, их ваше мија дихаре. Јас си ја мијам косата. Во оваа реченица, рефлексивната заменка е мија за датив. Подетално за акузатив и датив ќе видиме во следните минути. Како ќе знаеме дали рефлексивната заменка во реченицата се користи заедно со рефлексивен глагол? Рефлексивните заменки можат да се користат со или без рефлексивни глаголи. Рефлексивните глаголи секогаш мора да се користат со рефлексивни заменки. Рефлексивната заменка во рефлексивниот глагол секогаш мора да се однесува на субјектот во реченицата. Според овие правила може да одредиме дали имаме рефлексивен глагол или не. Ке видиме примери. Wir treffen uns in der Schule. Ние се среќаваме себе си во училиште. Во оваа реченица, uns, ние, рефлексивната заменка. Глаголот рефлексивен ние е sich treffen, а wir е субјектот. Оваа реченица е со рефлексивен глагол, бидејќи субјектот wir и рефлексивната заменка uns се истата личност. Следен пример, wir treffen ihn in der Schule. Ние го среќаваме него во училиштето. Во оваа реченица немаме рефлексивен глагол, а сепак имаме рефлексивна заменка. Па wir и ihn не ни е истата личност. Акузатив, рефлексив прономен. Рефлексивни заменки во акузатив. Пред да ги учиме рефлексивните заменки во акузатив, да ги повториме личните заменки, бидејќи голема е сличноста. Прво лице Нина имаме мих или мене ме. Второ лице дих, тебе те. Ин, него го. Зи, неа ја. Ес, исто ес, него го. Вија е унс, нас не. Ојх, вас ве. И зи, нивки, и зи, вас ве. Персонал прономен за акузатив. Се надеваме дека веќе ги имате научено од предавањето за падежот акузатив. А сега да ги споредиме со рефлексивни заменки. Прво лице е Нина, имаме мих. Второ лице дих, а за трето лице е Нина, без разлика дали зборуваме за машки, женски или среден род, секогаш рефлексивната заменка е зих.
Първо лице еднина, унс, второ лице ойх и трето лице, без разлика дали зборуваме со персирање или зборуваме за тие, имаме секогаш зих. Од оваа табела можете забележите дека голема е сличноста меѓу личните заменки и рефлексивните заменки кога зборуваме за акузатив. Значи само трето лице, еднина и множина ни се различни. Да прочитаме еден пример за сите лица со истиот глагол. Их кемем их, јас се чешлам. Ду кемст дих, ти се чешлаш. Еа кемт зих, тој се чешла. Зи кемт зих, таа се чешла и ес кемт зих, тоа се чешла. Значи имаме зих за машки, женски и среден род. Виа кемен унс, ние се чешламе. Иа кемт ойх, вие се чешлате. И зи кемен зих, тие се чешлаат. И зи кемен зих, вие се чешлате. Ако зборуваме со персирање. Значи многу е лесно. Одиме понатаму. Да видиме примери со различни глаголи за секое лице. Во акузатив. Их ваше мих. Јас се мијам. Овај пример веќе го прочитавме. Ду фройст дих. Ти се радуваш. Еа фройт зих. Тој се радува. Зи кемт зих, таа се чешла. Ес интересиат зих, тоа се интересира. Вие трефен унс, ние се среќаваме. Иа циит ојх ан, вие се облекувате. Во оваа реченица, да не ве буни, користиме деллив рефлексивен глагол. Зи кенен зих, тие се познаваат. И зи ентшулдиген зих, вие се извинувате. Значи, рефлексивните заменки на акузатив се слични со личните. Ако ги запамтивте, продолжуваме со датив. Датив рефлексив прономен. Исто како за акузатив, така и за датив, да ги повториме личните заменки за подоцна да споредиме. Прво лице нина, мија, на мене. Второ лице дија, на тебе. Еа ни се променува во им или на него, зи ија, на неа, ес им, на него, исто како за машки род, прво лице множина унс, на нас, второ лице ојх, на вас, и трето лице инен, на нив или на вас. Овие персонал прономен веќе ги знаете. А сега да ги споредиме со рефлексивни. Прво лице нина имаме мија. Второ лице дија. Трето лице нина и трето лице множина ги имаме истите правила како за акузатив, односно без разлика на родот, имаме иста рефлексивна заменка во случајов во датив е зих. Прво лице множина унс, второ лице ојх, и трето лице зих. Освен што можете да забележите дека рефлексивните и личните заменки за датив имаат голема сличност,
Исто така, рефлексивните заменки за датив и акузатив се слични. Ге видиме подоцна. Значи, разликата меѓу личните и рефлексивните заменки за датив е во трето лице, нина и множина. Да прочитаме еден пример со истиот глагол. Их кеме мија ди хааре, јас си ја чешлам косата. Ду кемст тија ди хааре, ти си ја чешлаш косата. Еа кемт зих ди хааре, зи кемт зих ди хааре, и ес кемт зих ди хааре. Трето лице, како што кажавме, истата рефлексивна заменка. Кога сме кај множина, вие кемен унс дихаре, ние си ја чешламе косата. Ија кемт ојх дихаре, вие си ја чешлате косата. Зи кемен зих дихаре и зи кемен зих дихаре исто. Тие си ја чешлат косата и вие си ја чешлате косата. Тоа е за датив. Гледате дека не е тешко. А сега да прочитаме примери во кои ќе користиме различни глаголи. Прва реченица, их ваше мија ди хенде, јас си ги мијам рацете. Хас ду дија ден фус ферлецт, си го повреди листа палото. Еа цигт зих, ајне јаке ан. Тој си облекува јакна. Зихът зих дас концерт ан. Таа си го слуша концертот. Ес кемт зих ди хааре. Тоа си ја чешла косата. Вие кауфен унс дас билд. Ние си купуваме слика. Ија хапт ојх алес ге меакт. Вие се си забележавте. Зи браухен зих ное ауто. Тие имаат потреба од нов автомобил. И последен пример, хабен зи зих ден филм ге зеен. Си го гледавте ли филмот? Овде користиме перфект. Пред малку забележавме дека рефлексивните заменки за акузатив и датив имаат голема сличност, а сега да ги споредиме. Во прво лице еднина за акузатив имаме мих, а за датив имаме мија. За второ лице акузатив дих, датив дија. Сите други се исти, без разлика на падежот. Трето лице нина, зих, и за акузатив, и за датив, за сите родови. Прво лице множина унс, второ лице ојх, и трето лице зих. Значи единствената разлика ни е во прво и второ лице еднина. А сега за крај, да прочитаме некои примери. Зи еркундикт зих, таа се распрашува. Их ерхоле мих, јас се одмарам. Ду золтес дих шемен, ти треба да се застрамиш. Шемен зи зих, застрамете се. Ија цит ојх ум паштелен, можете ли да се представите?
Тоа беа примерите, а сега да направиме мала вежба за крај. Да видиме дали сте запамтиле. Ке треба зборот кој недостасува да го пополните во реченицата. И да одберите еден од понудените зборови. Том се кандидира себеси. Ние си заблагодаруваме себеси. Wir bedanken uns. Da nastinuva. Sie erkälte sich. Gizmifte li vie racete. Habt ihr euch Hände gewaschen? Јас се чудам. Их вундере мих. И последна вежба за ова видео, јас не можам да се сетам на имиња. Их кан мија кајне намен меркен. Дали ви се допадна ова видео? Ако е така, кликнете лайк и предложете го каналот на друг кој сака да учи германски јазик бесплатно. Следете не на Instagram како германски јазик онлайн или на YouTube, веќе знаете. Само кликнете subscribe. Се гледаме во следното видео.